Министерката за култура Бисера Костадиновска Стојчевска денеска во Штип немаше одговор на прашањето зошто Макфест годинава доби понижувачко малку пари од Министерството за култура. Нешто кое од страна на локалната самоуправа Штип испровоцира реакција и одбивање на понудените пари. На дилемата дали истото би можело да се повтори идната година, Костадиновска Стојчевска со став. Доколку аплицираат повторно, има стручна комисија која што ќе одлучи по нивната апликација и ќе им доделат средства врз основа на нивната апликација. За тоа дали кризата ќе ги редуцира проектите од културата, Костадиновска Стојчевска беше децидна. Јас се надевам не. Но ќе видиме. Досега, знаете дека и самата институција каде што сум денес е една од оние кои што имаат највисоко ниво на заштеда на електрична енергија во споредба со минатата година. Во однос на новиот закон за култура и прашањето што е новото во него, таа изјави. Една од најголемите промени што активно ги вклучуваме младите и што туку дипломираните студенти. Што значи дека има категорија каде што тие ќе можат да се вработуваат веднаш после дипломирањето. Денеска во рамките на својата прва посета во Штип, министерката се запозна со работата на институциите од културата, меѓу кои Домот на културата и Штипскиот музеј.